Иницијативниот одбор на тутунарите, кој сега се инкорпорира во стариот Сојуз на тутунски здруженија, бара државата да најде начин во најкус можен рок да се откупи вишокот на тутун, кој во моментов бил околу 2 милиони килограми, а не да се продолжува рокот за откуп до 31 март. Според нив, овие количини можеле да се откупат за само една недела. Исто така, се пожалија и тоа дека откупувачите не ги откупувале долните берби. На терен ситуацијата катастрофална. Сите комбинати веќе купуваат само горни берби. Од четврта и петта берба. Долните берби не се купуваат. Луѓето си ги враќаат. Амбалажа не е поделена. Луѓето нема во што да го спакуваат. Дворовите и амбарите се полни со тутун. Апелираме до државата да не не замајуваат со бегството на еден бегалец 5 дена, да се навратат на реалните проблеми што ни се случуваат во државата. Според тутунарите, ако не се реши овој проблем со откуп на понеквалитетниот тутун, неоткупени ќе останеле околу 1 милион килограми. Сега доаѓаме од терен, општина Долнени, катастрофа. Секоја куќа има па повеќе од 100 пакети тутун непредаден. Откупите се повлекуваат од сите претпријатија. Ќе бидат луѓето приморани да го носат со километри, меѓутоа ќе товарат 100 пакети, а дома ќе вратат 90 пакети. Се откупува само четврта и петта рака. Како што кажа вчера премиерот, тропнал на маса. Нека тропни на маса и кај откупувачите и под хитно да го реши овој проблем. До сега биле откупени 24 милиони и 800 илјади тони тутун, по просечна цена од 164 денари за килограм.